корона пандемијата ја сопре музиката во државата. Стотици музичари од регионот веќе 4 месеци ниту засвиреле, ниту запеале, зашто немаат каде да го направат тоа. Ова за нив е голем проблем, зашто нивната работа за сите е забава и веселба, но за нив е извор на егзистенција. Многу тешко се живее. Сите оние кои што живеат само од музика, им е најтешко и се на егзистенцијалниот раб. Светот видел и војни и болести, но музиката волку време не прекинала никогаш. Ние во денешното, во секојдневието, значи, не паметам јас вакво нешто, ваква криза и вакви проблеми. Во изминатите 4 месеци во регионот не е одржана ниту една свадба, матурска, крштевка или друг вид на прослава, а живите свирки се забранети. Револтот кај илјадници луѓе од оваа запоставена дејност и нивните семејства е во кулминација и може лесно да доведе до социјални потреси кои во услови на пандемија се најмалку пожелни. Стои во реакцијата на Здружението на музичари. За ова да не се случи, музичарите бараат од владата да им дозволи да работат. Од името на сите музичари и други сценски уметници, прашуваме како комисијата утврди дека музиката во некој објект која нема допир со никого е поопасна од пазарџиите, келнерите, од работниците во фабричките хали, мензи и автобуси и други далеку поризични групи кои непречено функционираат за време на кризата. Апелираме до надлежните институции да ги прилагодат одлуките за да може непречено и безбедно да се одвива музичкиот живот како и сѐ друго. Освен во источниот регион, со истиот проблем се соочуваат сите музичари од државата. Сите заедно на владата и порачуваат: „Дајте музика!“